почитувани. Министерката за труд и социјала Јагода Шахпаска на своите колеги министри им дала рок од 7 дена да се изјаснат за кои сектори недела ќе биде неработен ден. Шахпаска не откри кои се предлозите и насоките кои ги дало Министерството за труд, но посочи дека главната измена ќе биде во Законот за работни односи, каде недела ќе се дефинира како неработен ден, но доколку со друг закон или колективен договор не е поинаку решено. Останува повратна информација од министерствата кои што имаат простор во следната, да речемо, што е една седмица, да ја видат ова драфт верзија, да ги испратат нивните сугестии. Ние веќе почнавме да добиваме сугестии од министерствата, така да таа конечна верзија која ќе биде нашата намера е да биде објавена на ЕНР, за да слушнеме уште еднаш реакцијата на јавноста, на стопанските комори, сојзот на стопански комори, синдикати, работници и така натаму. Неголемиот дел сектори се под палка на Министерството за економија, поттука тие ќе треба да го понесат и најголемиот товар. Ресорното министерство ќе треба да даде одговор како ќе се регулира работата на кафулињата, рестораните, моловите. Оттаму велат дека се уште прават анализи какви импликации врз секторите би предизвикала оваа мерка. Министерството за транспорт и врски пак ќе треба да го регулира делот на јавниот превоз кој функционира и во недела, околу тоа колкав ќе биде опфатот и дали сите ќе работат. Според економските аналитичари, владата треба да биде внимателна во изборот кои сектори ќе ги затвори во недела за економијата да не трпи штети. Според универзитетскиот професор Зоран Ивановски, надлежните треба да ги следат праксите од западот, каде моловите и угостителите се изземени од законот. Кога размислуваме од аспект на националната економија, тука треба да се земат во предвид некои фактори кои се многу важни, особено да кажеме работењето на големите трговски центри и на угостителските објекти, затоа што сепак тие во тој неработен ден па ќе може да остварат повеќе приходи, а тоа ќе значи и позитивно влијание на бруто домашниот производ. Според најавите досега, здравството, полицијата, противпожарните и комуналните служби ќе бидат изземени од законот. Очекувано синдикатите ја поддржуваат идејата за недела неработен ден, но против се работодавачите, кои сметаат дека со тоа ќе претрпуваат дополнителни штети.